Dobar den, 11 časot i 21 minuta. Ние започуваме со информативните содржини кои што ќе бидат во денешното издание на програмата Радио што се гледа. И оно што е актуелно во моментов, овие денови, секако се уписите во средните општински училишта, кои профили и струки можат да ги одберат учениците, како можат да им помогнат родителите, но и како можат да помогнат училиштата во тој дел во однос на информациите, кој училиште што нуди во однос на профили и струки, за да може тој избор да биде што посоответен. Денеска наши гости се тука представници од Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко. Имаме тука тројца професори, две професорки и еден професор, нам добро познати. Виолета Секулоска од секторот транспорт и складирање, професорка во овој сектор. Жане Дисоска во спортската гимназија во Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко. И Александар Костадиновски, сектор графичарство, профил графички уредник и дизајнер. Но исто така со нас се и три ученички, а тоа се Меланија Мицковска, ученичка во втора година графичка струка, Теа Настоска, ученичка втора година од спортската гимназија, и Мартина Најдовска, ученичка од трета година транспорт и шпедиција. Значи, широка лепеза на сектори, профили и струки за кои што еве ќе проговориме во овој дел од разговорот, но јас само да напоменам дека ќе имаме уште една група од професори и ученици кои што ќе дојдат тука во студиото од Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко и ќе проговориме и за останатите сектори кои што ги нуди ова училиште. Па да започнеме еве од господинот бидејќи е малцинство, Александар Костадиновски, професоре, оно што го нуди графичката струка или графичкиот сектор е интересно кај учениците. Верувам дека во овој дел на развојот на технологијата учениците се пронајдуваат се почесто баш во овој сектор. Што нуди секторот, кои профили, кои струки и што може да се постигне по завршувањето на средното образование? Така, ви благодарам за предноста која ми ја дадовте како малцинство, но сепак и како една од секторите која е најмлад во нашето училиште, најмлад велам по години. Започнавме со спортската гимназија 2009 година, но ако ги изброиме годините, сепак не сме баш млади. Така е, секторот графичарство е еден мултидисциплинарен сектор кој во себе обединува повеќе дејности. Наша основна суровина е информацијата. Така што денес со профилот графички уредник дизајнер, графичкиот дизајн и техничкото уредување има за цел да ја обликува таа информација и да ја даде еден естетски, етички и секако функционален квалитет, но тука е и графичкото производство кое со постапката на печатење или умножување тој таа информација ќе добие еден финален производ, односно ќе добиеме графички производ. Значи, се на се би рекле дека станува збор за обезбедување на квалитетна информација. Таа квалитетна информација, знаете, денес со современите текови на живеење е се поприсутна. Нажалост, во печатените медиуми се помалку, но во електронските медиуми таа информација станува навистина моќна. Кога станува збор за квалитетна информација, секако многу важно е да добиеме и квалитетни ученици. Тоа нешто е обезбедено преку добро дизајнираните наставни планови и програми, преку кои постепено, чекор по чекор, се гради еден добар уредник дизајнер. Така да би споменал дека во прва и втора година оние основни, темелни знаења кои се стекнуваат во профилот графички уредник дизајнер, преку графичкиот дизајн, преку типографијата. Тука би ја напоменал и фотографијата. Мислам, може би нескромно би рекле дека таа фотографија која ние започнавме уште на времето, кога во нашето училиште не постоеше графички уредник дизајнер, туку графички техничар, ја заживеавме во вид на секција. И таа секција како успешна приказна може би беше препознаена од страна на Министерството, од колегите во Битола, кои напиша еден прекрасен учебник по фотографија, за да денес учениците во втора година изучуваат и фотографија, навистина професионално.
Одлично, јас тука ќе застанам во однос на вашето презентирање и да продолжиме со ученичката која што е еве представник од графичката струка. Што е она што може да се напомене за насталниот дел, што добивате како ученици, дали е тоа доволно за теоретскиот дел и за таа практична настава која што еве говореше и професорот, што те натера да се запишеш во оваа насока, во овој смер или профил, како сакаш рече? Па искрено, јас сум љубеник во уметноста, сакам да цртам. Исто така ме интересира работата со компјутери, дизајнот, фотографијата и сето тоа заедно ме натера јас да се запишам во графичката струка, односно за графички уредник дизајнер. И јас сум многу задоволна од оваа струка, која што во текот на овие сите 4 години кои ќе ги изучувам, нашите професори кои што баш на професионален начин ни ги пренесуваат сите нивни знаења, јас сум многу задоволна од тоа и ние на лесен начин можеме со нивната професионалност да ги развериме работите кои што задни веќе тие долги години ги учат, а нас ние прв пат. Исто така со фотографијата, како што спомена нашиот професор, го имаме како предмет во втора година, мене ми е еден од омилените, интересен е, имаме практична работа, исто така јас сум член на фотографската секција и таму на практичен начин ние ги совладуваме начините како да добиеме една интересна фотографија и да пренесеме некоја порака преку неја. Исто така имаме и практична настава, односно на крајот од нашите учебни години, бидејќи јас сум ученик во втора година, во прва и втора година имаме феријална пракса на која што веќе ги применуваме нашите знаења кои сме ги стекнувале со текот на учебната година. Значи не се двоумиш и нема да кажеш дека сгрешив што се запишав таму. Не се сгрешив воопшто. Дали се замислуваш, имаш идеја и се насочуваш кон тоа да продолжиш и факултет или во твоето занимање ќе бараш вработување? Да, апсолутно. Јас планирам лично да запишам Академија за графички дизајн, каде што ќе ги надополнам моите веќе стекнати знаења за оваа струка. Одлично. Одлично, професоре. Интересно е тоа што навистина учениците се пронаоѓаат, она што го работат теоретски, што вие им го предавате, тие можат и во практичната настава да се препознаат и да се надогледат, верувам дека и во тие во наставни активности и дома и сами можат да се надоградуваат, а тука сте вие да им помогнете понатаму. Она што вие го напоменавте беше за спортската гимназија, а тоа е дека е еден од најстарите сектори во Средното општинско училиште Ристе Ристескиричко. Јас не би рекла сектор, јас би рекла дека тоа е вокација да се биде спортист и да се гради човекот како во тој спортски дух. Имате одлични оптимални услови, сала која што ја користат и професионалните клубови. Жане Дисуска, позната спортистка, заедно игравме и ракомет, морам тоа да кажам. Колку си задоволна и како поранешен спортист и како човек кој што работи и директно вклучен во наставата од условите кои што училиштето ги нуди и што овој сектор може да понуди за учениците, за девет отделенците кои што сега се запишуваат? Благодарам што сум гостинка во вашата емисија. Како што кажа мојот колега Александар, спортската гимназија во нашето училиште обстојува од 2009 година. Благодарение на нашиот долгогодишен директор Петриче Шалковски, познат како голем велемајстор во каратето во нашата држава, неговата љубов кон каратето ја носи во нашето училиште и токму тој е виновник што во нашето училиште до ден денес успешно обстојува спортската гимназија. Зошто? Затоа што прво тоа било училиштето Методија Митевски Брицо во Скопје, прв во нашата држава го носи како струка или профил во нашето училиште овој смер. Што треба да кажам? Се изучува наставен гимназијски план. Учениците учат 4 години два странски јазици, англиски или германски и француски, тука има изборот од основно образование, значи го надополнуваат знаењето и во средно. Секоја година наставниот план се надополнува и се збогатува со предмети од стручното подрачје, практично и теоретско. Во прва година учениците изучуваат основи на кинезиологија, доста интересен смер, значи, предмет кој всушност е и вовед
темел, кој во втора година се надполнува со основи на психомоториката, предмет кој го предавам јас, еден час е во настава, еден час е во практична реализација. Останатите трета и четврта година изучуваме спортска педагогија, спортски менеджмент, борички спортови, атлетика, гимнастика. Во четврта и трета година се со по три наставни часа, значи голем дел од наставата во трета и четврта година ја реализираат учениците во спортската сала. Спортската сала ни нуди, значи, прекрасни услови со сите реквизити, улеснително ни е, значи, повторно би кажала благодарение на поранешниот директор, тој е тој кој ни овозможи да имаме и таја прекрасна сала во која што тренираат и ракометарите и ракометарките од нашиот град. Се надополнуваме со практична реализација во форма на шетање во природа, планинарење, возење велосипеди. Имаме одлична соработка со Олимпискиот базен во Скопје, во зависност од интересот на учениците, еднаш, два пати годишно, значи носиме групи на пливање во базенот Олимписки во Скопје, затоа што знаеме дека нашиот град не ни нуди базен, инако би било многу лесно и да, поволно за нас. И учениците може би го одбирали, пошто во изборниот пакет во трета година им се нуди пливање како изборен предмет, но за шал, ние немаме таја можност, да. И така, два пати годишно им овозможуваме на учениците посета на Олимпискиот базен во Скопје. Друго што треба да кажам е дека учениците во спортската гимназија поминуваат квалификацијски тест за моторички способности. Тој тест треба да го реализираме на 25 јуни после уписниот рок или доставувањето на документите, негде околу 15 часа, за да се комплетира листата со бодови и да биде официјално објавена на огласната табла во училиштето. Поминуваат тест за моторни способности функционален, наменет, адаптиран на нивна возраст, значи составен од елементи кои ги изучувале поодделно по наставен план, значи во основното образование. Врват еден полигон на кој треба да покажат своји вештини и квалитети. Во нашата струка се запишуваат и ученици кои не биле спортисти. Тоа сакам да прашам дали так мора да има спортски предиспозиции ученикот за да се запише во спорт. Па не би рекла. Најчесто се тоа ученици кои го сакаат спортот, значи кои се влюбеници во спортот, кои се имаме ученици и успешни спортисти, значи ученици кои градат успешна спортска кариера, ученици кои тренирале како помали, сега не тренираат, но сепак успешно се завршуваат во овој профил, кој е проден на било кој факултет во нашата држава. Значи не е профил кој ги носи само на факултетот за физичка култура, туку можат да се запишат на било кој факултет во нашата, затоа што учат 4 години математика. Значи имаме успешни ученици кои завршиле за физиотерапеути, информатичари, педагошките факултети ги завршуваат, па и доста од моите ученици се веќе и мои колеги, токму и во моето училиште. Одлично. Ајде сега да кажеме нешто и од практичен аспект. Кажни, ти си ученичка од втора година, така? Да. Втора година спортска гимназија. Зошто ја одбра спортската гимназија? Што се нуди во овој профил? Дали си ти спортистка или ќе бидеш? Фала ви на поканата, најпрво. Јас сум активна спортистка веќе 11 години и целта ми беше да продолжам како професионален спортист и одлучив се запишам токму во оваа струка, во нашето училиште Ристериски Ричко, во спортската гимназија. Репрезентативец сум неколку години и имам балкански медали. Исто така со мојата сестра градиме кариера. Градите кариера и сигурно ќе продолжите по тој пат, значи ве очекува и факултет предпоставувам. Каде би се запишале по завршувањето на средното образование? По завршување на средно образование сакам се запишам на ДИФ факултет во Скопје. И може би на професорка. Да, се разбира. Одлично. Друго што би сакала да напоменам, во нашите клупи се излезени врвни спортисти. Ќе напоменам дека токму таа прва генерација е и Маријанче Радиски.
го знаеме како успешен фудбалер кој гради кариера, значи кој да речам дека е еден од најголемите фудбалери кои излегол од нашиот град и успешен репрезентативец. Тука е Давор Талиски, значи ден денес успешен голман во некој од клубовите во нашата држава. Браќата Пановски, Филип Тодоровски, тоа се ученици кои со задоволство би ги потенцирала и градат и ден денес успешна кариерата на клубски и репрезентативен план. Задоволство е да се работи со такви ученици, помагаме, подаваме рака, значи флексибилни сме околу отсутство за репрезентативни подготовки и така натаму, затоа што ние сме тие кои ги мотивираме и сме двигатели да изградат своја кариера спортска. Исто така им помагам на моите ученички, значи имам неколку чудисти во мојот клас, сум флексибилна околу отсутство за подготовки за репрезентација, затоа што знаеме дека треба време, треба психичка подготовка, треба физичка подготовка за да тие деца успеат, а ние да бидеме задоволни. Продолжуваме и за останатите профили. Виолета Секуловска, генерацијски сме тука, значи ние учевме гимназија. Учевме гимназија Мирче Ацев, но сегашното образование и во однос на профилите, и во однос на струките е сосема различно од периодот кога ние го учевме средното училиште. Вие сте во делот на профилот за сектор транспорт и складирање и сообраќај. Интересно е што на вистина треба тука многу да се работи. Често пати сме рекле дека не недостига сообраќајна култура и треба да се работи во тој дел, а вие со вашите ученици сте многу присутни низ Прилепските улици, така што како се вика единицата сообраќајна училишна единица. Но повеќе околу овој сектор ве молам да кажеме зошто девет одделенците да го одберат секторот сообраќај, транспорт и складирање. Така, сообраќајот е наше секојдневие. Очигледно е дека ние, како граѓани, или сме учесници во сообраќајот, или на индиректен начин го користиме истиот. Свесни сме за благодетите кои што ги нуди сообраќајот, меѓутоа свесни сме и за оние мрачни страни кои што ги има сообраќајот. Сметам дека тоа е најголемиот императив зошто луѓето се одлучуваат на оваа струка, поготово девет одделенците, сите оние кои што на некаков начин имаат амбиции да го подобрат сообраќајниот систем во нашата држава, па и пошироко, зошто да не, затоа што транспортот, сообраќајот не е затворен во границите на една земја, напротив, сега имаме добри договори меѓународни кои што се склучуваат и кои што возможуваат беспречено да се одвиваат и транспортот, па и превозот на патници. Девет одделенците го избираат овај смер и заради тоа што се пронаѓаат себе си и како луѓе кои што понатаму ќе градат кариера во областта на сообраќај. Јас морам да напоменам дека секторот сообраќај, транспорт и складирање е застапен со два профила и тоа техничар за транспорт и шпедиција и техничар за патен сообраќај. И едниот и другиот профил имаме по еден на паралелка со 34 ученици и би спомнала за разликите околу овие два профила. Слично е тоа што едните и другите ги изучуваат безбедноста во патниот сообраќај, затоа што патниот сообраќај е поприфатлив за нашата држава, односно оној кој што најчесто го применуваме. Разликите пак се гледаат во тоа што техничарот за патен сообраќај исклучиво ги изучува начините на организирање на патниот сообраќај, вклучително тука начините на регулирање, начините на обележување на делниците во смисла на хоризонтална и вертикална сигнализација. Секоја една општина просторното планирање е застапено со кадри на сообраќајната струка. Друго што би напоменала, техничарите за патен сообраќај ги изучуваат и можностите за организирање на сообраќајот во мирување, кое што е навистина голем проблем во сите поголеми градови. Исто така, автотранспортните фирми кои што се занимаваат со меѓународен транспорт нудат можности за практично изучување на овај профил, затоа што тука учениците на практичен начин овозможуваат да стапат во контакт со големиот број на техничка документација која што го следи транспортот. Така, лаички гледано, мислиме дека
пали ме камионот и го пуштаме возачот да патува, меѓутоа тоа не е така. Свесни сме дека имаме големи застои на самите граници. За гледано од аспект на стручњак по сообраќај, тоа се големи губитоци на пари, на време. Нудиме, значи, наставни планови кои што можат на некаков начин да го елиминираат нештото. Со помош на дигиталната технологија, со помош на картичките кои што се веќе години наназад во оптек, овозможено овие, барем да се елиминираат овие недостатоци. Значи, учениците во наставните планови ги имаат и тие можности. За другиот профил, техничар за транспорт и шпедиција, тие пак од своја страна ги изучуваат сите видови на сообраќај. Зошто во наставната програма се планирани сите видови на сообраќај? Точно заради тоа што сообраќајот, рековме, поготово транспортот, па и превозот на патници, не е сега затворен во границите на една држава, напротив, тој се одвива на секаде во светот. И точно заради тоа, учениците мора да ги знаат финесите на сите видови на сообраќајни гранки, како и нивните специфични технички нагледни, односно технички документи кои што треба да се изработат. Покрај тоа се изучува и елементите на шпедитарската дејност. Може би за некого е непознат поимот шпедиција, тој е посредник помеѓу корисникот и давателот на транспортна услуга, ги следи промените меѓународните закони за царина и шпедиција, и истиот е посредник не само помеѓу давателот и корисникот на услуга, туку и на купувачот, односно продавачот на меѓународни трговски размени на стоки. Царинските закони исто така се изучуваат. Се изучува начинот на пресметување на царината. Тука имаме царинска основница, данок на додатена вредност, акцизна основица, ако стоката е акцизна. Значи сите тие давачки кои што го следат експортот и импортот на стоката. Осигурувањето, карго и каско осигурување исто така се дел од наставните планови кои што ги изучува овој профил. Оно што е интересно дека сите овие струки и занимања што ги спомнавте се многу барани на пазарот на трудот. Верувам дека вие како училиште соработувате со компании и институции за обавување на практичниот дел од наставата, а за тој дел еве може би ќе ни каже и ученичката која што е од втора година. Трета година, кажи ми, зошто се запиша? Пред се благодарам на поканата. Па, можам да кажам дека е желба уште од малецка. Да, мислам дека можеме со нашето учење, со нашето надоградување, можеме да помогнеме за подобрување на сообраќајната култура и на општо на сообраќајот, да бидеме реални, оти кај нас многу е... Треба да биде понапред, ама е малце позаостанат. Значи, која струка или која професија би ја одбрала понатаму во животот и каде се гледаш во однос на твоето професионално занимање? После средно образование планирам да продолжам на факултетот во Охрид, Царина и Шпедиција. Па после се сотекна време, сепак. За се има време. Треба секој да се надоградуваме и... Тоа е. Колку си задоволна од оно што училиштето досега го нуди и дали ги исполни твоите очекувања, сигурно, ако се вратиш на нас за тебе пред 3 години, кога се запишуваше, сигурно имаше одредено двумење, но колку училиштето ги обезбеди тие барања кои што ги имаш? Сите очекувања се постигнати и очекував да биде многу подруго него сега како што е. Сега е се многу поинако, се многу поубо и ги повикувам сите ученици да се запишат. Нема да сгрешат. Одлично. Јас ви благодарам, бидејќи имаме и втор дел од разговорите кои што се посветени на струките, профилите, занимањата, насоките, како сакате кажете, во однос на Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко. Овие активности кои што ги имате вие во наставниот, односно теоретскиот и во практичниот дел, ќе ги говориме и со вашите колеги и вашите соученици, но верувам дека во текот на следната учебна година ќе ни бидете почести гости за тоа што знаеме дека вашето училиште навистина има и наставни активности и во наставни кои што се во делот на надпревари и учество на Erasmus Plus програмата. Еве имаме еден
Да, представник. Представник на државно ниво, трето место, мислам, тоа не е мала работа. Одлично, трето место освои? Да. Во... На кој надпревар? 41 надпревар на сопраќајни... Но технички, на технички школи. Од машинската, електротехничката и сопраќајната струка. И успеав да постигнам добри резултати. Секогаш може по-добро, ама... Одлично. Да. Браво. Јас би надополнила, морам да го пофалам од колега Илија Ангелески, кој несебично се вложива, значи исто како мене. Се ги реализираме секциите годинава, нашата екипа од нашето училиште е државен првак во футсал на гимназијадата во Струга, значи тоа е еден голем успех. Таа екипа е составена претежно од ученици од спортската гимназија, значи тоа се ученици кои тренираат фудбал, футсал и така натаму. Успешни сме во сите спортови. Екипни, индивидуални, значи масовно настапуваме на надпреварите кои ги организира Федерацијата на училишен спорт на Македонија на општинско, зонско, регионално и државно ниво. Ја би се надополнила на ова заради тоа што сите спортски настани кои што се обавуваат во нашиот град, пак се подпомогнати од сообраќајна училишната единица која што овозможува регулирање и промена на режимот на сообраќај заедно со полициската станица, за која што и сум многу благодарна, затоа што несебично, навистина, не прифати како рамноправни членови на нив. Несебично помага да се надополнам на хуманитарните турнири кои ги организираме во нашето училиште и некако ни стане традиција. Значи, учениците од сообраќајната струка се тие кои што се гришат околу редот и безбедноста во салата, униформирани во зелените лечна, исто како препознатливи. Да, тие се тие кои се грижат за редот во салата. Успешно, значи, традиционално некако ни премина, финансиски помагаме на семејства на кои што им се потребни такви средства и се надевам дека со поддршка од нашата директорка и... Да, ете така, моите колеги, ќе продолжим. Да не дополнуваме многу, јас само би ви упатила една покана да повелите да дојдете во нашето училиште, да реализираме една, да регистрираме една донација од печатницата Гинис, за која сум навистина многу благодарен. Значи, добивме две машини, една дигитална машина ксерокс и една печатарска машина Адас, така да повелете дојдете и во следна прилика да ја регистрираме и таа донација, со која учениците навистина ќе можат да и надополнат своите знаења и вештини. Благодарам за поканата. Ние стоиме на располагање како медиум за сите овие успеси да регистрираме и медиумски новинарски. Значи, рековме дека потребно е поголема соработка и со медиумите, затоа што сите овие награди и признанија кои што сте ги добиле, донации и соработка со компании и со институции, добро е да се објават во медиумите и да знае пошироката јавност. Да бидат слушнати и видени. Така. Поттик да бидат за други. Јасно. Благодарам многу. Ние продолжуваме со музика, а потоа ја имаме и втората група од Средното општинско училиште Листе Ристески Ричко, тоа се професори и ученици од останатите профили од училиштето. Почитувани ученици, иднината е во техниката, затоа бидете дел од нашиот тим. Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко врши упис на ученици во следните сектори: електротехника, машинство, сообраќај, транспорт и складирање, графичарство и спортска гимназија. Секторот електротехника ги опфаќа следниве профили: електротехничар за компјутерска техника и автоматика, профил за кој ви се потребни 55 поени; електротехничар за електроника и телекомуникации, потребно да имате 50 поени; техничар за индустријска мехатроника со дуално образование и можете да се запишете со 55 поени; електротехничар, енергетичар треба да имате 45 поени. Во овој сектор може да се запишете и во 3-годишното образование во профилите електричар и автоелектроничар, профили за кои ви се потребни 30 поени. Сектор машинство ги опфаќа следниве профили за 4-годишно образование: машински техничар за моторни возила, за кои ви се потребни 45 поени; машинско-енергетски техничар со 45 поени; техничар за производно машинство со дуално образование, потребни 55 поени; и машински техничар со 45 поени. И
Исто така во секторот машинство може да се запишете и во тригодишното образование во профилите. Автомеханичар, заврвувач, инсталатор за грејење и климатизација, за кои ви се потребни 30 поени. Во сектор сообраќај, транспорт и складирање може да се запишете во 4 годишно образование во профилите техничар за транспорт и шпедиција, со потребни 60 поени и техничар за патен сообраќај со потребни 55 поени. Секторот графичарство го опфаќа профилот графички уредник дизајнер за кој ви се потребни 45 поени. Ученици со спортски афинитети. Во нашето училиште имаме и спортска гимназија, а за да се запишете потребни ви се 50 поени, кои се добиваат од постигнатиот успех од основно образование и тестот за физички способности. Идни средношколци, во нашето училиште создаваме кадри кои ќе умеат да се носат со предизвиците на новото време. Ве очекуваме со нетрпение за заедно да постигнуваме успеси. Поврзи се, слушај Радио Пела на www.radiopela.mk. Радио Пела @gmail.com. Опуштено со Радио Пела. Со Радио Пела. Опуштено со Радио Пела. Чаршија, нема лика усти илјада, вели имам појке среќа него ум. Како ли таква ти се заљубила, овако вагабонт како што сум. Како ли, како ли, ја се заљубила, во таков вагабонт како што си ти. Сите знаат се, а никој не знае, од што е нашта мала тврдина. Ти дој од бакнежи, темел од преградки, само љубов ја отклучува. Само љубов ја отклучува. Нег затворај очите, без нив ја не знам во што да гледам. Некој даш во ноките, тјало ме зема, а тебе те нема. Да ми наполниш душа и да ми ја исцелиш снагата. Кога далеку си мене срце, то ми е главен град на тагата. Од порано ко на гости да ми било срце во, а сега кај тебе најдобро му е, како дома да се вратило. Овде кај мене најдобро му е,
se vratilo. Negi zatvoraj oči te, bez njih jas ne znam vo što da gledam, nego daš vo noki te. Djavo me zema, a tebe te nema, da mi napolniš duša i da mi ja isceniš snaga. Da, koga daleku si mene, srce to mi je glaven grad na tagata. Zatvoraj oči te, bez njih jas ne znam vo što da gledam, nego daš vo noki te. Djavo me zema, a tebe te nema, da mi napolniš duša i da mi ja isceniš snaga. Da, koga daleko si mene, srce to mi je glavni grad na tagata. Brzi se, slušaj Radiopela na www.radiopela.mk. radiopela@gmail.com. Opušteno so Radiopela. Opušteno so Radiopela. Почитувани, како што најавивме, продолжуваме со разговорите посветени на секторите, профилите, насоките, струките, професиите кои што ги нуди Средното општинско училиште Ристе Ристевски Ричко Прилеп. Навистина широка лепеза од занимања и професии кои што учениците можат да ги одберат во ова училиште, но не само тоа, туку и оптимални услови за изведување на наставата и за обавување на практичниот дел од едукацијата. Тука со нас во студиото се Дејан Петковски, професор од електротехничката струка, сектор електротехника, Давид Јордановски, ученик од втора година од училиштето во истиот тој сектор, професорката Гордана Насеска, сектор машинство, и уште еден Давид, тоа е Давид Митрески, ученик сега во четврта година, оваа година наредна, во секторот машинство. Овие два сектора, јас би рекла дека се навистина специфични за тоа што се барани на пазарот на трудот, занимањата кои што се произведуваат преку овие сектори, но дали е потребно, професоре, учениците кои што сега ќе се запишуваат во средните општински училишта да имаат одредени предиспозиции токму да го изберат секторот електротехника? Што е она што е потребно ученикот да го има во себе или пак како желба да проявил за да се запиши во овој сектор? Така. Значи, од секогаш, без разлика дали станува збор за електротехничка или машинска струка, математиката е пресудна, можеме да кажеме, и е фактор за понатамошното изучување и стекнување на вештините кои што треба да ги здобија ученикот. Значи, математиката, физиката се клучни кои што, како што кажав, му се необходни за понатамошниот развој и да ја следи квалитетно наставата која што се нуди од страна на електротехничкиот сектор. Да, рековме, има доста профили во овој сектор и се барани на пазарот на трудот, можат да најдат и вработување, но исто така има и дуална паралелка. Дуалната паралелка кај нас се позната како ТИМ, односно техничар за индустријска мехатроника. И нашето училиште во континуитет, значи, има соработка со компаниите од нашиот град, односно ги следи потребите. И во оваа паралелка, ТИМ, техничар за индустријска мехатроника, нашето училиште има склучено договор со Витаминка и со Гентерм, и добро е да се напомене дека се работи по германски модел,
односно с големен број на практична настава. Јас сакам сега да напоменам точно и да укажам, да образложам што значи практичната настава. Денес практичната настава се вика учење преку работа кај работодавач и тоа значи дека ученикот е директно соочен со производниот процес. Значи не само што се запознава, туку... Точно, и тој излегува во текот на 4-годишното образование како еден производ кој што понатаму ќе биде дел од таа фирма. Професоре, извинете што ве прекинувам, имаше информација дека веќе ученици кои што посетувале практична настава во некоја од овие фирми, веќе и се вработиле во тие фирми. Чинам дека се тие првите ученици кои што еве најдоа своја вработување веднаш по завршувањето. Тоа е точно. Така, минатата година, за прв пат, техничар за индустријска мехатроника ги изваде своите кадри и тие истите кадри беа запослени, односно вработени, се извинувам, во Витаминка и во Гентерм и денес се може да кажеме како успешни во она што го изучиле како во практичната настава, така и во теоретскиот дел во самото училиште. Но исто така тие добиваат и стипендија, нели? Да. Учениците добиваат стипендија. Стипендијата е 3000 денари и како што кажав, дека е важно тоа практичната настава, односно учењето преку работа, дека е застапена од втора година, трета па и четврта година и секако дека едно техничко училиште треба да се развива паралелно теорија пракса, не може без практична настава, а нашето училиште има нагледни средства, има можности кои што преку вежби кои што се изучуваат за време на наставата во училиштето, истите понатаму да му бидат основа за изучување на практичниот дел. Пред да преминеме на Давид да каже тој збор два околу тоа колку е задоволен од условите кои што ги нуди училиштето, јас само да напоменам дека вие имате навистина прекрасни услови за работа, вклучително и кабинети каде што се работи и современи нагледни средства кои што одат во чекор со модерната технологија која што ја имаме денес. Така е, за прв пат годинава нашето училиште, Средното општинско училиште Ристе Ристевски и Ричко, има и лабораторија за програмирање и роботика, за прв пат во историјата на училиштето па и на градот, и тоа можеме да кажеме дека многу ќе му помогне на учениците понатаму и за да го продолжат квалитетно нивното образование, како во текот на средното образование, така и во високото образование. Нашето училиште исто така има и нагледни средства не само од делот на програмирањето и роботиката, има и во делот на енергетиката, која што е професија во континуитет, а исто така нагледни средства имаме и за електроника, пак се надевам дека изборот ќе биде токму интересни профили и може тоа да го апсолутно, тоа и да го потврдат учениците, особено ученикот кој што е представник, да речеме, од електротехничката струка, е и наградуван ученик, е за прв пат тој го почувствува тоа и јас можам да ги споделам неговите зборови. Професоре, прв пат, прво место. Браво, Давид, честитки за каков надпревар стануваше збор. Благодарам, стануваше збор за масу, надпревар кој што е застапен за прикажување на она што се изработува и за она што би сте изработиле во едно училиште. Ние настапувавме со роботска рака, која што ние склопивме од самиот почеток, користејќи жици, стекнувајќи се со многу знаења. Например, лемење. Беше и каде интерес... може да се примени таа роботска рака? Може ли да се примени? Може да се примени во многу работи. Денеска сето е автоматизирано и една роботска рака може да пренеси нешто, да префрли од друго место на друго, може да избуши нешто и многу разни други користи има днес. Така. Дали тоа значи дека ова ќе те поттикне, што ја доби наградата првото место на МАСУМ, дека ти ќе се насочиш понатаму кон роботиката? Да, значи.
и програмирањето на самата роботика е нешто кое што мене многу ме интересира. Колку си задоволен од она што училиштето го нуди во однос на тој практичен дел? Ти рековме дека годинава, односно веќе наредната учебна година си во трета година, две години веќе си во присутен во... Значи годинава ученикот заврши прва година. Прва година, а втора година втора, сега ќе биде. Да. Ти обавуваш фериална пракса, каде тоа ќе биде во текот на летово и што очекуваш од таа фериална пракса? Фериалната пракса јас ќе обработам или извршам на во Тутунски, каде што има како дел за програмирање. Од неја очекувам да научам некои работи кои што се поврзани со самото програмирање и работење во една таква институција. Одлично. Ти посакувам успеси. Благодарам. Продолжуваме со секторот кој што исто така е интересен и кој што нуди можности за учениците да се пронајдат себе си по завршувањето на средното образование, но исто така и да продолжат на некој од факултетите во државава или странство, а тоа е сектор машинство. Навистина, сектор кој што бара одредени признаења, како што рековме, од учениците, оние што се сега веќе 9 одделенци и бараат начин кој е занимање да го одберат. Зошто би го одбрале секторот машинство во Средното општинско училиште Ристе Ристевски Ричко? Па, секторот машинство исто така нуди различни профили, од 4 годишно исто така и од 3 годишно образование. Исто така и ние имаме дуална паралелка по германски стандарди, тоа е техничар за производно машинство. Во таа паралелка имаме соработка со две компании, ВИК, која што ни е партнер уште од почетокот, а од минатата година ни се вклучи и фирмата Ламинати. И сега со тоа се зголеми бројот на ученици кои што ги запишуваме во тој профил, така што сега имаме место за 10 ученици кои што би можеле да ги запишиме во профилот техничар за производно машинство. Исто и кај нас, од минатата година, првата генерација ученици завршија во тој профил и беа од нив вработени двајца во компанијата ВИК. Годинава имаме еден ученик кој што веќе е четврта година, се уште е во тек на завршување за добивање диплома, али сепак добил место во Ламинати. Баш таа информација имав пред минатата недела. Значи, практично, компаниите можат и да понудат вработување, да, учениците додека ја обуваат праксата, за да можат веднаш да се вработат во компанијата. Во компанијата, точно. Значи, исто така и тие добиваат стипендија. Да, тоа од фирмата таа стипендија, она кај што ја добиваат тие 3000 денари, и имаат право исто така да конкурираат од до Министерството за образование и добиваат стипендија од Министерството за образование за дуални паралелки. Исто така во нашата во секторот машинство од минатата година, па и оваа година, имаме други уште две дуални паралелки од два профили кои што се по македонски стандарди со зголемен број на часови по практична настава кои почнуваат од втора година, а тоа се профилите машински техничар и машинско енергетски техничар. Исто така имаме соработка со други компании кои што се од градот, на пример за машински техничар, компаниите со кои што соработуваме ни се Ачик инженеринг, Сварок и Ферофлекс, додека за машинско енергетски техничар ние се Евротерм и Технобен. Значи со нив соработуваме бидејќи ги нудат исто така истите слични можности како што се по германски стандарди, но сепак и тие целта на пример на фирмата е да ги обучат учениците за да можат да работат во нивните фирми и да по завршувањето ги вработат истите во своите фирми како обучени работници. Како што рековме, навистина специфични занимања кои што се барани во Македонија, но и во странство. Едно прашање до вас двајцата како професори, дали кога ќе завршат средно образование, ние како новинари често ги прашуваме дали сакате да одите во странство, дали се признати овие дипломи од средно образование и во европските држави, во членовите на Европската Унија, бидејќи, еве, некој може би ќе сака и да се проба како е во странство да се работи со оно што го завршил како занимање. Да, нашите дипломи се признати во странство за вработување, исто така и за упис на факултет
доколку се кажа тоа, че учениците да се запишат и во на факултет во другите држави надвор од Македонија. Јас ќе го запрашам другиот Давид во однос на неговото искуство, зошто се определи токму за сектор машинство, каде се гледаш во иднина, колку си задоволен од она што училиштето го понуди, дали, ебе, може би мислиш да го смениш училиштето, доколку нешто не е како што мислиш ти? Најпрва мотивација за јас што се запиша во овој сектор беше практична да работа, односно учењето преку практична работа, кај работодавач. Најпрва мотивација ми беше тоа и нормално битно е и теоријата, ама и побитно по моја, ја мислам дека е и праксата. И не, јас не имам план да осменам училиштето, многу си ја сакам струка моја и во иднина се надевам ќе се видам на факултет, после факултет на некое работно место кај што можам да искористам струка моја. Специфично, бидејќи рековме дека има многу образовни профили, повеќе образовни профили, тоа е широк поим која ќе се рече е машинство. Каде се гледаш ти во однос на специфичната професија во делот на машинството? Јас мислам дека ќе се видам во некој автосервис, бидејќи најпрвен... Кон тоа најмногу имам заинтересираност, најмногу ме интересира поправката на автомобили. Да. И барано занимање. Да. Одлично. Перспективност. Перспективно, да. Така, и овде. Овде и во странство исто така. Мислам, тој баш и учи на тој смер, машински техничар за моторни возила, да го кажеме и тоа. Можам да дополнам. За тригодишното образование, годинава, ние имаме дополнителни два профили, кои што се барани на пазарот на трудот и во нашиот град, и во Македонија, и надвор во странство. Покрај автомеханичар, годинава, имаме за уписи заварувачи и инсталатери за грејење и климатизација. Тоа е многу интересни професии, кои што сакаме да ги промовираме до учениците и до родителите, за да се запишат, бидејќи се перспективни и барани на пазарот на трудот. Да, училиштето веќе повеќе години се прилагодува на потребите на пазарот на трудот и на стопанствениците кои што навистина кубурат со кадри во моментов. Јас верувам дека и понатаму ќе продолжи ова во однос на прилагодувањето на барањето на стопанството и токму тоа е тоа дуално образование кое што вие со голем успех го применувате како средноопштинско училиште. Јас се надевам дека не испуштив многу во однос на информациите кои што треба да ги знаат деветте одделенците по однос на вашите два сектори, но оно што сакам да ве запрашам е практичниот дел за време на уписите. Што треба да знаат учениците и нивните родители? Дали училиштето, средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко, подготвено ќе ги пречека учениците и нивните родители во однос на уписите кои што и годинава се на електронски начин? И дали вие ќе им помогнете како професори за да можат полесно да го согладат и овој чекор? Рековме дека уписите започнуваат од 20 јуни и ќе трајат 5 дена. Значи, нашето училиште е спремно, веќе сме организирани кој кога и како, кои обврски треба да ги обавува во текот на уписите. Значи, имаме колеги кои што ќе бидат задолжени за електронското запишување, а доколку некој од учениците не успеал електронски да се пријави. И имаме други колеги кои што ќе бидат задолжени за примање на документи на оние ученици кои што веќе електронски се пријавиле. Значи, од оваа година паралелно ќе биде и електронското пријавување на учениците и носењето на документите во училиштето. Бидејќи од минатата година први електронски се пријавуваа, па после ги носе документите во училиште, а од оваа година, например, тој ден и на 20 се пријавува електронски и веднаш може на 20 јуни да ги донесе и документите во училиштето и да биде пријавен, односно влесен во списокот за пријавени ученици. Пријавувањето трае од 20 до 25 јуни, а на 26 јуни ќе бидат истакнати првичните резултати на учениците кои што ќе бидат примени во училиштето, оние кои што, мислам, оние ученици ќе бидат примени кои што ќе ги исполнуваат условите за во соодветните профили, со бројот на поени и другите, мислам, бројот
Точно, бројот на поени. Зависно од бројот на поени, точно. Јас само да дополнам во однос на бројките, очекувањата се да се запишат околу 313 ученици во 10 паралелки во 5 сектори кои што се планирани кај вас. Така. Јас околу тоа сакав да кажам, односно да надополниме. Секоја година електротехничкиот сектор го нуди профил од компјутерска техника и автоматика и потребните поени се 55. И ова паралелка е во комбинација со електроника и телекомуникација, каде што потребни поени се упис се 50. На самиот почеток разговаравме околу техничар за индустријска мехатроника и таму потребните поени за упис се 50, рековме дека е дуална паралелка, и таа е во комбинација, односно комбинирана паралелка со техничар за енергетика, каде што потребните поени се 45. И на крај сакав да напоменам дека и електротехничкиот сектор има 3-годишна програма, односно паралелка, која што е составена од два профили, автоелектроничар, знаеме денески автоелектроничарот, односно испитувањето, диагностиката, колку е барана на пазарот на трудот, токму таа се изучува во тој профил автоелектроничар, и е комбинирана паралелка со електричар, исто така и нема потреба да се зборува колку се барани електричарите точно и колку се дефицитарни, и тригодишното образование кај нас за упис во тригодишното потребно е 30 поени. Обезбедена е практична настава, имаме фирми каде што морам да напоменам дека раководниот тим од училиштето во текот на годината подпишува меморандуми за соработка, и без тие меморандуми за соработка едноставно не може да се изведува практичната настава. Така да, за секој ученик, одговорно тврдам, имаме ние обезбедено практична настава. Јас на крајот само ќе ги запрашам учениците, дали имате порака до оние кои што се уште сега се двоумат, зошто да го одберат Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко? Што прво ви дојаѓа на памет, што би им порачале? Според мене, како дел од електротехничката струка, сметам дека ако ви интересира било што за струја, едно од најдобрите места е токму во училиште. Добра практична настава, многу надпревари и добри професори. Јас можам да му препорачам, не конкретно ништо за мојава струка, ама било која струка да одбера од наше во училиште, после средно може да си најде работно место, независно од струката. Ви благодарам многу за гостувањето. Се надевам дека нашата соработка ќе продолжи понатаму во текот на годината и се надевам дека ќе имате голем интерес од ученици кои што ќе се запишат во училиштето, бидејќи занимањата се барани, како што рековме, но не само барани, туку и се и многу потребни за граѓаните за обавување на основните работи кои што се, рековме, поправка на автомобили или од областта на енергетиката, машинството и така натаму. Благодарам уште еднаш за добро. Благодарам и ние. Благодарам.